Selam aleykum, brajki sestri muslimani. Zar za nova godina dobijavte sreća, ljubov, radost? Zar brajki sestri muslimani, nova ta godina ki vi donese nova sreća, nov radost? Znajete li za nova godina koliko harami pravite? Koliko bidati pravite? Prvi od haram je muzikata, brajki sestri muslimani. Втори од харам е најголем. Размислите, некој нема да јади, нема да пијат, а вие слимате скари правите. Се фалите со храна, се фалите со некој работи кој не се во Куран и во Сунне. Трети од харам, кој е? Аллах Джелешанух вели, Аллах Джелешанух вели, еден денар во харам да го внесиш, 40 дена довата нема да ти ја примни Аллах Джелешанух. А вие с нощи, алкоколот, пијалоци, виски, Джек Данијелс, не знам како се вика тие, колку пари во алкокол, во харам, несевте пари. И 40 дена довата да не ви биде призната. Зарем толку среќа ќе ви донеси нова година? Зарем брајки и сестри муслимани, да било во Куран и во Суннет, како прво, ние ќе го практикувавме. Зарем, ја заборавите праксата од Пехамберо салаллаху алейхи веселем, кој бил тепан, кој бил малтетиран, кој бил малтетиран, а ве Пехамберо салаллаху алейхи веселем, не се сетивте толку на него да кажете, чекај, Пехамберо салаллаху алейхи веселем ни остави пракса во неговиот живот. Плачел за нас, а денешно време кај е праксата од Пехамберо салаллаху алейхи веселем? Дали ја имаме во нашиот живот? Дали ја имаме во нашиот живот? Или сме ја зеле под нашите нозе? Тој во секоја ноех плачел, викајки, уммети, уммети, мојот уммет, мојот уммет. А каде е умметот? Па у коколи, по харами, по неубави работи. Славиме некој работи кој не се ни во Куран, ни во Суннет. А ние...